Градоначалникот во заминување, Стевче Јакимовски, ги обвини граѓаните на Карпош дека тие биле виновни за хаосот во општината, затоа што според него не ги читале ДУП плановите кога се носеле. Граѓаните не се виновни за сите исечени дрвја во општината и уништени зелени површини. Граѓаните не се и не можат да бидат виновни за тоа што Карпош стана трета најзадолжена општина во Република Македонија. Граѓаните не се виновни за тоа што Карпош е една од најзагадените општини во државата. За хаосот во општина Карпош не се виновни граѓаните, туку арогантното, несовесно и неодговорно однесување на Стевче Јакимовски, партнерот на Никола Груевски. Јакимовски со години работи против интересот на граѓаните, целосно глув за нивните потреби. Го повикуваме Стевче Јакимовски да ја прекине јавната расправа за изменување и дополнување на ДУП-от за Карпош 3 сѐ до завршување на локалните избори. Карпош не може да си дозволи едно од последните маалски и зелени катчиња да биде уништено за профитерството на Јакимовски. Почитувани граѓани, заедно го браневме зеленилото, протестиравме, се спротивставивме на лошите политики на Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ. Сега заедно ја креираме програмата за зелена, урбана и функционална општина Карпош. Заедно ќе успееме и ќе ја вратиме општината во рацете на жителите на Карпош. Граѓаните на Карпош знаат што е добро за нивната општина и тоа ќе го покажат на локалните избори со голема победа на СДСМ во Карпош. Ви благодарам.